Се што зборува падна во вода. Вака пратеничката на СДСМ Сања Лукаревска ја коментира вчерашната изјава на министерот за транспорт Александар Николовски дека душмански би било да го раскине договорот со Бехтел и НК за изградба на автопатиштата. Во синоќешната дебата во анализа на телевизија 24, Лукаревска вели дека ВМРО ДПМН е како опозиција зборувала едно, а како власт сосема друго, подсетувајќи дека сегашната власт овој договор го нарекуваше историски криминал. Тогашните изјави на тогашната опозиција беа дека станува збор за историски криминал. И па се оде и пресконференција се држеа, па се одеше на терен, па се дава конкретни податоци, па потоа да владата ги демантираше. Може би ќе најдат, сега ќе има истрага, може би. Ќе го подкребат тоа со докази ВМРО-ДПМНЕ. Апсолутно и може би и така треба. Затоа што тоа всушност е нивната борба. Каде што имало злоупотреба на законите, каде што се работело нелегитимно, нормално дека треба институциите да постапат. Сепак, Лукаревска се согласува дека тајноста на текстот на договорот кренал прашина во јавноста, која тие не успеале да ја расчистат. Но за тоа морало дозвола да даде и американско-турскиот конзорциум, а тој тоа не се согласил да го стори. Договорот е една голема нула, реплицира пратеничката на ВМРО-ДПМНЕ е Марија Митева. Досега не видовме никаква реализација, а се исплатени многу пари, вели таа, избегнувајќи да ја коментира неконзистентноста во најавите, но го одбрани својот сопартијец Николовски, велејќи дека тој најдобро знаел како да постапи со овој случај. Ние како совесна, би кажала, политичка партија, која што беше свесна дека ќе ги превземе институциите и дека со истите ќе треба да раководи и менаджира, дури и во предизборијето, дури и во програмата која што ја понудивме пред граѓаните, платформа 1198, беа наведени сите оние делници кои што се предвидени во рамки на коридорот 8 и 10. Но голема ќе биде разликата во начинот на динамиката на реализирање на истото, во начинот на функционирање и она што како влада и надлежното министерство, во овој случај транспорт и врски, ќе го бара од другата договорна страна, тоа е реализација на истото. Откако вчера министерот за транспорт и врски Александар Николовски рече дека душмански е да го прекине договорот со Бехтел и НК, преку социјалните мрежи со коментар се огласи и поранешната председателска кандидатка на Левица Билјана Ванковска. Дал да плачам или да се смеам, подобро душман на сиромавиот народ, отколку на стратешкиот партнер и неговите профити. Подпишувајќи го договорот со Бехтел и НК, со кој треба да се градат 4 автопати на коридорот 8 и 10Д, предходната влада се пофали дека тоа ќе биде најголем инфраструктурен проект во земјава досега. Сепак, изборот на фирма за надзор која нема никакво искуство од градежништо, но и необјавувањето на условите под кои ќе се градат автопатите, роди сомнежи за корупција. Надлежните институции најавија истраги, а ревизија на договорот најавуваше и ВМРО-ДПМНЕ. Сепак, освен тоа дека нема да се раскинува договорот, министерот Николовски најави дека тој најверојатно ќе остане тајна за јавноста.